Наместо до 31 јануари, мерката гарантирана цена ќе важи до 29 февруари, одлучи владата. Основните прехрамбени производи, вода и одредени пијалоци ќе се продаваат со ограничени цени во текот на следниот месец. Замрзнувањето важи за оризот, брашното, лебот и други пекарски производи, бисквити, наполитанки, тестенини, месо и производи од месо, млеко, јајца, сирење, кашкавал и други млечни производи. Продолжувањето на оваа мерка се однесува и на минералната негазирана и газирана вода и негазирани и газирани пијалоци, сокови во определени пакувања, како и светло пиво. Владата донесе одлука за изменување на одлуката за посебни услови за трговија на одделни стоки, определување на високи цени за одделни производи во трговијата на мало, како и обврска на трговците да прибавуваат и продаваат определени видови и количества на одделни стоки на потрошувачите според определен редослед. Владата донесе и одлука за изменување на одлуката за определување на високи цени на одделни производи во трговијата на големо и трговијата на мало, велат од соопштението од владата по владината седница. Мерката гарантирана цена беше донесена во септември минатата година, а важи за повеќе категории на прехрамбени производи кои се продаваат по цени за 10% пониски од оние што овие производи ги имале на 1 август 2023 година. Министерот Бектеши на крајот на минатата година рече дека замрзнатите цени на дел од основните производи ќе се применуваат додека Собранието не го изгласа предлог законот за нефер трговски практики кој беше усвоен од владата.